Законското решение за родова еднаквост е во финална фаза, но пред да дојде на влада, ќе има дополнителни разговори со чинителите, а ќе се разговари со Струмичката епархија. Вака денеска соопшти министерката за труд и социјална политика Јована Тренчевска, откако вчера реагираше кон епископ Стобиски господин Јаков за изнесените ставови на трибината, зошто не за сексуално образование во училиштата. Само со прикажување на дефинициите во законот, не ја прикажуваме суштината на законот, но верувам дека ќе разговараме и ќе дојдеме до усогласување на нашите ставови, дека намерата на владата, на министерството, мене како министерка која што 30 години работи на човековите права, на женските права, не ми е цел да тоа што беше презентирано на трибината. Целта е секој граѓанин во оваа држава да ги ужива своите човекови права и да има пристап до правда. Министерката вчера во реакцијата соопшти дека законското решение е да се создадат услови за остварување на потенцијалите на сите луѓе, без разлика на полот, родот и родовиот идентитет. Токму родовиот идентитет е спорно за црквата и владиката господин Јаков, тој денеска и возврати на министерката. Со ваквата изјава, експлицитно ги поистоветувате жените со мажите што се идентификуваат како жени. После ваква изјава, редно е да го тргнете вашиот дискурс «Се залагаме за правата на жените на страна» и да бидете транспарентни со народот, дека, според вас, жените може да имаат машки гениталии и мажите може да раѓаат. За завчерашните ставови на владиката Јаков реагираше и платформата за родова еднаквост. Според нив, во секуларна држава, мислењето на црквата е нерелевантно во креирањето на политиките за родова еднаквост. Тие побара од градоначалникот на Струмица, кој беше присутен на трбината, да се огради од изнесените ставови на Јаков. Не чувствувам должност како градоначалник, уште помалку, како човек да се оградувам од ставовите на црквата. Затоа што црквата има право на свој став. Дали јас се согласувам или не се согласувам, и тоа е моје право. Но дали треба да бидам обвинет затоа што сум бил присутен на трибината, заедно со советниците и да бидеме обвинети, сметам дека не е добро. Фондацијата Елеуса во петок од вечер организираше трибина на тема «Зошто не за сексуално образование», при што епископ Јаков побара внимателност при носењето на законот за родова еднаквост.